На 12. август во неговиот роден Прилеп по 6-годишната битка со тешката болест и по 40 години плодна и успешна работа во Словенечката опера и балет, во 63-та година од животот за секогаш престана да чука уметничкото срце на Љубен Димкаровски. Љубен Димкаровски меѓу своите сограѓани, но и меѓу многобројните пријатели, не само од Македонија и Словенија, туку и од целиот свет, ќе остане запаметен како неприкосновен родолюб, човеколюбец, сестран уметник од редок вид, кој сите своји извори на животот ги бараше и ги наоѓаше во природата, во каменот, во музиката. И тоа не било во кои, туку во оние кои потекнуваат од неговата вечна љубов, античката, библиска и седржателна Македонија. Љубен Димкаровски, освен што целиот свој работен век го помина како прва труба во Словенечката опера и балет, каде за само неколку месеци не ја дочека ниту пензијата, и како високо респектабилен граѓанин на Словенија, тој, сакајќи да и се одолжи на својата Македонија, го формира квартетот Пела, кој исполнуваше етнокласична музика, а со поддршка на локалната самоуправа од Прилеп беше и идеен творец на манифестацијата Поетско Маркукуле, чие годинашно издание помина точно во знакот на неговото упокојување. Невиден романтичар по душа, хиперпродуктивен, тој го откри и прастариот музички инструмент тидилибаб, кој датира од пред повеќе од 60.000 години. Реализираше и 8 изложби на минијатури во камен, потоа издаде и 6 цедиња со етномузика, од кои 2 самостојни со самофинансирање. Љубен Димкаровски за членовите од неговата група Пела, со кои беше до последните мигови од својот живот, ќе остане запаметен по неговата мисла: "Дојди, љубена моја, да ти ја стоплам душата, бидејќи во воздухот чувствувам само една голема љубов." Љубен Димкаровски зад себе остави син и керка. По негова желба погребан е заедно со неговите родители на новите гробишта во Прилеп. Погребот е извршен во саботата во присуство на најблиските.